Добро вечер на сите, на гледачите, на присутните овдека во Куманово, на ова прекрасно место, каде што во детството многу сум поминал години со Шојч, Шуте и така натаку у Соколано, горе на Игранке, ама тоа време помина. Сега сме на Тумба Фест. Многу ми мило што и ова година ќе учествувам на овој фестивал, каде што имам забележано доста така успешни настапи, посебно со Марги Цантевска, ваша Кумановка, битолченка Кумановка, нели? Овој пат пеам сам и ја пеам песната Моја Неда. Е, сега, што беше смејањето со Драган, додека доаѓавме према вас, одека, гледате ги овие ружи, нели? Песната се вика Моја Неда, мислам, прво, посакувам на сите гости убаво расположение, на Кумановци и на сите што ќе бидат овде, а на сите настапуваат, што ќе настапуваат вечерва успешни настапи и убави песни да остават, нели? Во ова време, не време, барем убава песна, па ше го бина, па вако и нанаква, само да биде убаво, весело и да ги проведем овие неубави работи, со еден убав настан. Тумбафест 21-21. Тоа е вака од мене препорака, а сега... Значи, мојата песна вече ќе се вика Моја Неда на Снежана, ваша Кумановка, текстописец. И се смејам и кога почнам, доаѓам од Скопје, нормално. И викам на жената, каде ќе најдеме сега, викам песната има внатре. Вика, а не се многу пија, руже моје, куде да ги, вика, на кога да ги даду, и едва сам се снаше куде да ги украду. И сега викам, Нацка и мојата сопруга, викам, како ќе се снајдеме, каде ќе застанеме у Куманово да најдеме ружи? Одиме по автопатот и вика, стоп! На сред автопат застанавме, нека полиција ме слуша. На сред автопат ги видов ме ружите, за паркирање десно, чуве, гледај, посече ги руже и ја откраднаги. Украднаги! И викам, таман дојде како песната, а едва сам се снаше, куде да ги украду? Така да овие се крадени, ама... дадени за фестивал и за Македонија, така да нека биде тоа. Иначе, Ристо Краповски со многу песни, јас имам над 200 песни. Тоа е доволно како едно авторско творештво од повеќе од 40 години. На музичка сцена сум 50 години. Вие сте млади, па вака ви го кажувам лично вам, а и на некој што сега првпат може да ќе слушаат. Тоа е тоа. Иначе, почнав со Тинке Катинке, тоа е мојата песна, прва што ја напишав. Па ти донесо млада невеста, па мајка, па Гоцар Наудов, па Благица Павловска и многу пејачи мои, млади и постари, ми пеат многу песни, но сега овие десетина години, најверојатно целата ситуација како што се смени, и јас сум си кантавтор со мојата лепша половина, што вика по Кубаново, си поемо заедно дуете, ама овој пат ќе бидемо сами, јас сум сам ова година. Јас ви благодарам за вашата можност што ми укажавте мене да видам дел од вашето интервју.
Napoli je sad, toplo mi se gleda, aman nevažno, dome čeka neda. Sigurno je kasno, kako ke se izvadu, možda ke dobro ruže da budadu. Tri puta šukruju, čekam da iskoči, vrata se otvara, a ja trljam oči. Ne mi se veruje, ne je moja neda, ova je neka druga, popreko me gleda. Amaži mi gospod, ne sam mnogo pija, i ja ne razbiram kako sam pogrešija. Ruže moje sada, na koga da gi dadu, jedvaj sam se snašja, kude da gi ukradu. Amaži mi gospod, ne sam mnogo pija, i ja ne razbiram kako sam pogrešija. Ruže moje sada, na koga da gi dadu, jedvaj sam se snašja, kude da gi ukradu. Gospod, ne sam mnogo pija, ja ne razbiram kako sam pogrešija. Ruže moje sada, na koga da gi dadu, a jedvaj sam se snaša, kude da gi ukradu. Amaži mi gospod, ne sam mnogo pija, ja ne razbiram kako sam pogrešija. Ruže moje sada, na koga da gi dadu, jedvaj sam se snaša, kude da gi ukradu. Ruže moje sada, na koga da gi dadu, jedvaj sam se snaša, kude da gi ukradu.